Гостиварската ПАЕК служба дневно подига од 4 до 6 возила. Изминативе 6 месеци, специалното возило подигнало околу 900 возила, но извршена е наплата за само 381 погрешно паркирано возило. Разликата е во акциите кои ги спроведува службата поради устранување на возилата за непречено асфалтирање на улиците, како и ослободување на паркинг простор за пречек на делегации. Слобна ЈП Комуналец функционира, како што знаете, функционира и секторот за ПАЕК служба. Работат во две смени, 4 вработени се ангажирани во работа со ПАЕК службата. Дневно, во зависност од активността која се прави во градот и колку луѓе се паркирани непрописно, се дигат од 4 до 6 возила, тоа е просекот моментално. Сите возила што се подигат од погрешно паркирани во градот, се транспортират во магазините на ЈП Комуналец, каде што тамо секој доаѓа и ги плаќа надоместокот од 1600 денари за погрешно паркирано возило. Имаме ли интервенција од страна на граѓани да ги пуштите да не платат казна? Точно се случува и тоа. Значи, некојаш некој луѓе бара некоја интервенција, се работи за сигурно повеќе луѓе што не се во можност да го плаќат тоа, да го подминат 1600 денари, но се придржуваме кон тоа стрикно да секој што е погрешно паркиран и е однесено возилото во нашите простори во магазинот доле, мие тие коли не ги пуштат. Значи, секој си го плаќа тоа. Во летните месеци пак, поточно во јули, бројот на подигнати возила изнесува 85, а во јули до денес 17. Најголемиот број од подигнатите возила биле транспортирани до наменски определената локација, додека некои од нив набрзо се спуштени, откако нивните собственици ја платиле законската предвидена глоба и другите трошоци. Глобата за погрешно паркирање кое се подигнува со специјалното возило е 25 евра во денарска противредност. Трошоците за подигнување и транспортирање се движат од 600 до 1600 денари, во зависност од тоа дали само е подигнато или транспортирано возилото.